Наставници од Средното општинско училиште „Перо Наков“ денеска во Куманово организираа завршен настан во рамките на проект за социјално претприемништво од Еразмус Плус програмата. Во реализацијата на проектот, чија цел е да се вметне социјалното претприемништво во наставниот процес, вклучени се партнер училишта од Хрватска и Турција и организации од Италија и Кипар, а главен координатор на проектот е училиштето „Перо Наков“ од Македонија. Ќе организираме завршен настан за проектот Think Global Entrepreneur Local, кој што е дел од Еразмус Плус програмата, финансиран од страна на Национална агенција за европски образовни програми и мобилност на Република Северна Македонија. Проектот е за социјалното претприемништво. Ние, како Перо Наков училиште, сме координатори на овој проект и сме многу среќни што успеавме да бидеме координатори на ваков огромен проект од програмата К2 на Еразмус Плус. Знаеме дека, нели, 21 век е векот на социјалното претприемништво, да им помогнеме на сите како, нели, полесно да живеат, како полесно, нели, да го решаваат проблемот кој што го имаат. Со реализација на проектот успеавме да направиме три интелектуални аутпута. Тоа се водичот за наставници за учење на социјално претприемништво, наставна програма за социјално претприемништво и приречник за наставници и ученици за реализација на наставната програма по социјално претприемништво. Во рамки на проектот имавме организирано три обуки и три транснационални состаноци кои што беа надвор од Македонија. Проектот за социјално претприемништво вклучува и наставници и ученици, посочува Близнаковска Доцевска. Со тоа што држевме определени обуки со учениците, учениците стварно имаат некои идеи, креативни начини за решавање на определени социјални проблеми кои што вистински ќе помогнат за решавање на општествени проблеми во нашиот град конкретно. Реализацијата на проектот започна во ноември 2019 година и требаше да трае 24 месеци. Меѓутоа, поради пандемијата, проектот е продолжен до октомври месец годинава, потенцираат организаторите.